Преговорите помеѓу владата и СОМ за зголемување на платите на наставниците се уште е во фаза на дискусија. Вака министерката за образование Весна Јаневска ја коментира средбата помеѓу синдикатот, премиерот и министрите за финансии, економија и труд што се одржа вчера. Јаневска е оптимист дека ќе бидат понудени решенија со кои ќе се подобри стандардот на вработените во образовниот систем. Деталите се уште во до дискутирање и до оформување, значи се разговараше за идните можности, се разговараше за методологија, се разговараше за потребите на наставниците, за можностите на државата и продолжуваме и понатаму да изноѓаме соодветни решенија на општо задоволство на сите. Подобар студентски живот денеска од штип на студентите им вети министерката Јаневска. Таа најави подобри услови во студентските домови, како и зголемување на сумата за студентски оброк. За колку проценти ќе се зголеми, ќе зависи од буџетските средства предвидени за наредната година. Во буџетот за следната година, 2025, предвидуваме зголемување на студентскиот оброк. Знаете дека веќе во фаза на реконструкција се два дома во Скопје, но се предвидува повеќе годишна реконструкција на повеќе домови ширум земјата. Јаневска посочи дека е зголемен обемот на стипендии, а со промена на правилниците е овозможено и студентите кои имат завршено со 180 кредити да може да аплицираат за постдипломски студии.